Заштитните столбчиња поставени на тротоарите во центарот на Штип немаат долг век. Стипион дење ги става, ноќеска некој ги вади. После секое нивно поставување или санирање, тие за кратко време се вадат и оштетуваат. Последните фотографии на оваа тема се направени наспроти градскиот саат, на едно од најфреквентните улици во градот.